Приближно 8000 работни места им се нудат на невработените лица во земјава во претпријатија кои работници бараат преку Агенцијата за вработување. И покрај тоа, стапката на невработеност во Македонија сѐ уште е висока и според последните објавени податоци изнесува 22,6%. Од она што најмногу се бара на пазарот на труд се продавачи и работници во преработувачката индустрија, но и градежни работници, како и вработени во финансиската дејност. Во евиденцијата на Агенцијата за вработување пак, работа бараат вкупно 96.728 лица, од кои поголемиот дел се од машката популација. Работодавачите сепак се жалат дека не можат да најдат работници. Најголем број слободни работни места се нудат во Скопскиот регион, односно 4919. Од регионот во Битола има слободни 275 работни места, во Кичево 69, во Македонски Брод 33, во Прилеп 142, во Ресен 14, во Демир Хисар 12. Работодавачите најмногу бараат продавачи, хигиеничари на стамбен и деловен простор, шивачи, келнери, хемиски техничари, шивачи на текстил, како и возачи на товарни возила. Според евиденцијата на Агенцијата за вработување на Република Македонија, од невработените 96.728 лица, невработени се повеќе мажи, односно 51.179, жени 39.547. Најмногу невработени лица има во Скопје, потоа следува Тетово, Прилеп со 6794, Гостивар па Битола со 5025 невработени лица. Од регионот Кичево има 3093 невработени лица, Ресен 1346, Крушево 1113, Демир Хисар 949. Најбројни се невработените лица кои се без образование. Следат оние со средно образование, па оние со непотполно средно образование. Работа бараат 12.054 лица со завршен факултет, како и 863 магистри и 38 доктори на науки.